Радост, насмевки и воодушевување кај петтоодделенците од Основното училиште „Гоце Делчев“ од Тетово, кои што денеска беа во посета на телевизија „Кисиме нада“. Учениците во придружба на нивната наставничка Соња Трифуновска, а во рамки на предметот медиумска писменост, остварија посета на нашите простори и одблиску се запознаа со новинарската професија. Како тече подготовката на новинарските прилози кои што се емитуваат во вестите на нашата програма, но и како функционира работата на другите вработени во телевизијата. За денес се одлучивме да дојдеме во посета на телевизиска куќа, каде што децата ќе можат повеќе да дознаат за работата во телевизија, за сите вработени, која е нивната задача во телевизијата, како се пренесува телевизискиот сигнал до домовите, но исто така да научат и на кој начин се снима една телевизиска емисија. На мое задоволство, учениците избраа во првото полугодие да го изучуваат предметот медиумска писменост, кој што им го предавам јас, и да научат многу повеќе за информациите, за тоа огромно море од информации до кои што доаѓаат секојдневно, но истовремено и да се запознаат со различни традиционални и дигитални медиуми. Нашиот колектив срдечно ги пречека и со големо задоволство им излезе во пресрет на дечињата, одговарајќи им детално на нивните прашања поврзани со нашата работа како телевизиски медиум. Ние на училиште правевме едно интервјуче со хартија и во него запишувавме седум прашања што ви ги поставувавме. Вие кога ни ги кажувавте одговорите, ние ги запишувавме за да имаме во спомена што сте ни кажале. Така, и како ти се допадна тебе тука? Мене овде многу ми се допадна. Учениците во знак на благодарност не почестија со песна и украсен хамер кој ќе ја краси нашата редакција. Здраво и за тебе и добре дојде во нашата програма. Кажи ни што најмногу денес тебе ти се допадна тука од посетата во нашата телевизија. Мене најмногу ми се допадна кога игравме и кога ги пишувавме прашањата. Така, дали ти се допаѓа новинарската професија? Да, многу ми се допаѓа. За учениците ова беше ново искуство, со оглед на тоа дека за прв пат беа во посета на телевизиски медиум, па така видно задоволни од посетата во нашата телевизија. Ги испративме среќни и побогати со знаење.